Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Денес, како што гледате по насловот, ќе правиме Q&A после долго време. Леле. Пуштам видео, ме нема, пуштам видео, па ме нема. И јас почнав да се губам. Океј, значи постирав, кладов едно стори на Инстаграм, еве ова стори го кладов. Пишав дека ќе снимам Q&A, прашања одговори, и сега ќе видиме вие што ме прашувавте. Океј, ајде да видиме сега, леле. Дали јадиш бакарни жици? Како не бе, брат, јас за ручек, за вечера, за доручек ги јадам тие ко ништо, ко ништо, значи вака ги јадам. И се најадвам. Следно прашање. Дали имаш ОФ? Ама ако не знаете што е ОФ, Богу да не знаете. Тој што знае, знае, ама немам. Кај е брат ти? Добар е? Брат ми е супер. Не знам кај е, пија, не знам шо прави таму, не знам. Јади можда. Супер, да. Фала што праша. Ако би правел подкаст со некого, со кој би направил? Екипа подкаст. Поздрав до екипа подкаст, со кој би направил подкаст? Па не знам, ле. Со брат ми. Не, се шалам. Би направил со, не знам, некој рандом јутубер во Македонија. Истражи некоја куќа напуштена. Ако сакате за брзо да истражувам некоја куќа напуштена, пишете долу во коментар. Видеово нека има 50, да, 50 лајко нека има видеово и ќе снимам, да. Колку години имаш и дали има женска? Немам женска, имам... Ај погодете, ќе ве оставам 10 секунди. 15. Да, тој што не погоди, многу си глуп, значи, многу си глуп, многу. Од што имаш фобија? Од тебе. Дали си арен? Супер, супер сум, многу сум супер, значи, конечно Снимам видео после после многу време. Заспан сум. Што мислиш, која е најубава држава? Најубава држава е Македонија. А на второ место е најубава држава во која сум бил или најубава држава во која сакам да одам? Најубава држава во која сум бил, Босна. Значи, Босна сум бил и мислам дека најубава држава ми е. Интересно, значи, се староградско изгледа, многу јако е. Ама Босна на второ место, дека Македонија ми е прва, значи, Македонија е најубава држава. Дали си во врска? Се верува, ама не е докажано. Не сум во врска, значи, никој не ме сака, сам останав во животот сам. Се шалам. Шо правам јас, бе? Шо правам вака да останам? Толку, дечки, значи нема многу прашања, толку беа прашањата како што гледате. И тоа е тоа. И дечки, ако ви се допадна овој видео, оставете лајк, ако не дислајк, субскрајбете се на мојот канал за уште вакви видеа и за поредовно да снимам. И се гледаме во наредното видео. До тогаш, поздрав!